Согласно член 37 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисијата за урбанизам и заштита на животната средина на Советот на Општина Битола со предлог следниот дневен ред. Прва точка, програма за измена и дополнување на програмата за финансирање и изработка на урбанистички планови во подрачјето на Општина Битола за 2026 година. И втора точка, одлука за реализација на паркинг простор за товарни возила, предвиден во деталниот урбанистички план за урбана четврт 17 Битола. Дали имате некои предлози во врска со вака поставениот дневен ред? Дали го прифаќаме вака усвоениот дневен ред? Дневниот ред е усвоен. Го повикувам претставникот на Одделението за урбанизам од Општинската администрација да се произјасни по точките. Добар ден на сите. Значи, во овој предлог за измени и дополнување на програмата за финансирање и изработка на урбанистички планови на подрачјето на Општина Битола за 2026 година, се врши дополнување, измена и дополнување, и тоа во следните точки. Во точка 2 се додава од заинтересирани физички и правни лица, изработка точката 2.33, детален урбанистички план за четврт Југ 06, блок Ј 0601. Точка 2.34, ДУП за четврт Запад 13, блок З точка 1301. 2.35, детален урбанистички план за четврт Југ 03, блок Ј 0307. 2.36, детален урбанистички план за четврт Исток 04, блок И 0401. Во точка 6 се додава од заинтересирани физички и правни лица, точка 6.43, нов среднонапонски 10-20 киловат кабелски вод низ КП 1242/1, 1134/2 и 1134/1 и нова ѕидана адаптирана трафостаница 800 киловат ампери во КО Кременица, општина Битола. Во главном тие се измените што се дополнувањата, односно во програмата. Доколку има прашања, тука сме. Ќе молам некои прашања. Доколку нема прашања, би ја ставил точката на гласање. Значи, програма за измена и дополнување на програмата за финансирање и изработка на урбанистички планови на подрачјето на општина Битола за 2026 година. Ќе молам да гласаме кој е за. Три гласа за и еден воздржан. Со тоа преминуваме на втората точка. Одлука за реализација на паркинг простор за товарни возила предвиден во деталниот урбанистички план за урбана четврт 17 Битола. Ќе ве молам, повелете. Добар ден. Со оваа одлука се одобрува реализација на паркинг простор за товарни возила на КП 17563/2 за КО Битола 1-2. Паркингот е предвиден во деталниот урбанистички план урбана четврт 17 Битола. Изведбата ќе се спроведе преку расчистување на градежното земјиште за предвидената намена и отстранување на физичките пречки на земјиштето. Значи, оваа градежна парцела има намена и еден паркинг простор за товарни возила. Ви благодарам. Колеги, дали има некои прашања? Бидејќи нема прашања, ставам точката на гласање. Ќе молам да гласаме. Кој е за? Со три гласа за се усвојува точката на дневниот ред, еден воздржан. Ви благодарам на присуството, имајте убав ден.